Дали почнавме во пета брзина? Вие да почнете во пета брзина, кога предходно овој дел од салата ќе се потруди, ако не ви ги скрши нозете, бар да ви го скрши вратото. Тоа беше почетокот на ова парламентарно мнозинство. Обид за убиства. Меѓутоа, не можеше во Македонија да се почне во пета брзина и заради други многу математички разлики. Еве, например, едната. Кога почнавте да владеете, требаше да плаќате 37 милиони евра за да враќате камати. Знаете со колку стартуваме ние? Со 133 милиони евра само за камати. 133 милиони само за камати од долгови кои што ги создадовте за оваа држава. Знаете колку пари само во декември требаше да се плати да се покријат вашите долгови само во делот на Скопје 2014. Една запирка 6 милиарди. Знаете што? Затоа денеска имавте многу зборови, а ниту една бројка. Немате ниту една бројка заради тоа што не можете на јавноста да ја објасните како очекувате една влада за не помалку, значи за помалку од 10 месеци, да го сработи тоа што го упропастивте за повеќе од 10 години. И денеска за тие 10 месеци ќе зборуваме. Ние сите знаевме, да не се лажеме, сите знаевме дека ќе не чекаат многу дупки. Не знаевме дека сте оставиле големиот кањон од Америка, не само во буџетот, во институциите, каде да допреш труло, каде да допреш долг, каде да допреш злоупотреба. Па ние сите да се претвориме во детективи и инспектори, не можеме да истражиме се што сте украле овие години. И јас ќе се согласам со една реченица која што ја кажавте, а тоа е дека многу граѓани, без разлика за кого гласеле, дури и тие кои гласеле за нас, имаат доза на незадоволство. Ама ќе бидам искрена и ќе кажам од каде им доаѓа таа доза на незадоволство. Од тоа што ќе ги видат десетина луѓе потпишани на списокот на интерпелација, а тие се уште не добиле 100 години робија што ги заслужиле. Ете, за тоа е незадоволството на граѓаните. Чувствуваат дека нема правда заради тоа што заробената држава уште дава отпор. И се трудите со пари, со луѓе, со врски, со обврски кои што сте ги создали и ни судството и ни обвинителството, да ги чува овие први луѓе кои многу чудно денеска ги нема, а не се само на суд.